зборува пред потврдување официјално е за можно коалицирање предизборно беса со СДС. Затоа сакам ај уште еднашка прецизно, без она отворени сме за сите, дали имате преговори со некои политички субјекти? Преговараме, ако ви прашањето, дали преговараме со помалите партии, како се вика, префикс на некоја од останатите седници? Да, преговараме. Да. Добро. И исто така, денес мислам дека имаш изјава од БЕСА дека воопшто немале нити понуда, нити разговарано на темата со СДСМ. Тоа значи БЕСА дека може би исто? Каква е? Може би БЕСА преговара со вас? Може би.